Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ активно вложува во подобрување на животот на македонските граѓани. Како никогаш досега, на територијата на целата држава се инвестираше во инфраструктурата и таквиот тренд ќе продолжи до 2018 година. Во програмата на ВМРО-ДПМНЕ за наредните 4 години предвидени се 2064 проекти, од кои голем дел се инфраструктурни. Еден од побитните проекти за нашиот град е подобрување на патната врска од Градско до Прилеп преку изградба на експресен пат од Градско преку Росоман и Дреново. Изградбата на експресниот пат ќе се реализира во три фази. Вкупната должина на овој пат изнесува 28,3 километри, а цената изнесува 68 милиони евра. Реконструкција и изградба на нова канализациона мрежа во Прилеп во должина од 66 километри. Во првата фаза се работи за изградба на нова и реконструкција на постојаната канализациона мрежа во должина од 23 километри. Во втората фаза предвидена е изградба на 43 километри канализациона мрежа. Проектот е вреден 15,4 милиони евра, финансирани од Европската Унија и ИПА фондовите, во соработка со Владата на Република Македонија. Изградба на локален пат од Беровци до Галичани. Изградба на локален пат од Клепач до село Ерековци. Реконструкција на регионален пат Кривогаштани – Обршани – Воѓани во должина од 9,5 километри, чиј рок на изведба е 2016-2017 година. Исто така, во нашата програма предвидена е изградба на канализациона мрежа со систем на предтретман на отпадните води во село Големо Коњари. Исто така, изградба на фекална канализација со систем за предтретман на отпадните води во село Канатларци. ВМРО-ДПМНЕ тоа што го ветува го исполнува. Делата кои зад нас ги оставаме се гарант дека ќе биде исполнето и она што повторно го ветуваме. Со напорна работа може да се направи повеќе за народот и за татковината. Ние друг избор немаме. За нас државата е пред сѐ. Благодарам.